Дали знаете газдите Австралија, Швајцарија, Германија што работиме? Дали вие знаете како не плаќат од тие 150 евра платата што ми и исхрана и патни и други трошкови што треба? Се од тоа. Толку. Што останат колку глеса да како венчанка што взимат исхрана по 2,5 Рачуни ги 500 денари имам превоз, 2,5, 3, е од тие 9,000. 3,000 арки, 6 на мен. А колко, на колко време е вашу тековен договор? Па мисля на 3 месеци. Много се работи, много, како да кажем, од надлежните викање, неиздржливо е, не може да се издржи така. Шо паузи треба да има, а нема. Не смееш да станеш. И така. Нямаш да се маш ми сега, директор. Сите думат, работниците не ле. Секој сака дума. Ко сме си сите таму, кај директор ојде само. Директор кај сада. Само шо, шо продумај на дума и готово, не смееш. Викате, оди си и готово, утре друга ќе најде. И затоа работниците не смеат да се побунат. Сега трат. А таква е кај нас криза. Па има да донасат работа, да се работи и да знаат, и што ни плаќат газите на нас. Да се знае да се работи, работникот сака да работи, али сака и да земе.